По реакциите на полициските службеници опфатени во случајот Пулс, кои за Телевизија 24 изјавија дека решенијата за мирување на работниот однос се незаконски и дека останале без плата и осигурување, пристигна одговори од Министерството за внатрешни работи. Од Министерството велат дека одлуките се донесени врз основа на решенија на Основниот кривичен суд Скопје, со кои на осомничените им се изречени мерки на претпазливост, кои практично го оневозможуваат нивното редовно ангажирање во службата. Министерството како работодавач, применувајќи ги одредбите на Законот за внатрешни работи како лекс специјалис и подзаконските акти на Министерството, бил должен да постапи согласно судските одлуки, и тоа посебно во делот на мерките на претпазливост, меѓу кои забрана за напуштање на живеалиште, контакти со други осомничени лица, како и забрана за извршување на полициски задачи поврзани со кривичното дело, стои во одговорот на МВР. Изречените мерки на претпазливост подразбираат дека именуваните не смеат да се приближуваат или воспоставуваат, односно одржуваат контакти или врски со други осомничени лица во кривичната постапка која се води против нив, односно истите не смеат да бидат во контакт со други колеги од СВР Штип. Сето ова не остава никаква можност работникот да биде на работа без притоа да не му биде овозможен контакт со други осомничени лица во кривичната постапка. Забрана за напуштање на живеалиштето, која е исто така дел од мерката на претпазливост, го спречува и ограничува работникот да извршува работни задачи надвор од територијата на градот. Од МВР велат дека и суспензијата не е применлива во овој случај, бидејќи Законот за внатрешни работи ја предвидува само во рамки на дисциплинската постапка. Имено, согласно одредбите од член 194 од Законот за внатрешни работи, е утврдено дека работник може да биде отстранет од работното место и тоа да трае се до донесување на решение во дисциплинска постапка. Така што ваквата можност воопшто не е поврзана со изречените мерки на претпазливост од Кривичниот суд. Ваквата одредба укажува на фактот дека решението од дисциплинска мерка мора да биде донесено во рок од 6 месеци од денот на поднесување на предлогот, од причина што по истекот на 6 месеци истата застарува, со што доколку работниците бидат суспендирани и за истите во рок од 6 месеци мора да биде донесено решение од дисциплинска постапка, ќе мора да се вратат на работа, додека мерките на претпазливост сѐ уште се активни. Обвинетите полицајци опфатени во случајот Пулс за Телевизија 24 раскажаа дека над една година се без здравствено и социјално осигурување и никакви примања. Побараа прераспоредување на работните позиции или суспензија, оти мирувањето на работниот однос, како што кажаа, може да се изрече само за вработени кои се во притвор или затвор, но не и за нив кои се со мерки на претпазливост. Од Независниот синдикат на полицијата соопштија дека неправдата е голема. Полициските службеници се ставаат во положба на прашање на егзистенција, без да се почитува правото на презумпција на невиност, посочија од синдикатот.